Учениците од медицинските струки во Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ ги покажаа своите вештини. На одбележувањето на Светскиот ден на здравјето 7 април, тие учествуваа на хепенингот што се одржа во Центарот за култура „Антон Панов“. Од школото велат дека учениците кои излегуваат од овие струки се вистински професионалци. Вака, нашите ученици се компетентни, значи тие во делот на наставата имаат и практична работа. Имаме практична работа во аптеките од фармацевските ученици, имаме практична работа во здравен дом, во ЈЗО медицински центар Струмица, така да со завршување на средното училиште и со полагање на државниот испит, тие веќе можат да се вклучат 100% и се веќе вклучени нашите бивши ученици. Голем дел одат и на високо образование. Се надевам дека сите ќе останат во Република Македонија. Тоа се стремиме да создадеме здрави кадри со јаки компетенции, затоа што здравниот систем е системот кој го држи општеството. Се надевам дека ваквите манифестации ќе продолжат и во иднина. Ние сами организиравме, но сега сме со Црвен крст, со Домот на културата, со Здравен дом и мислам дека кога сме сите заедно е појако, посилно и така да оставиме поголема трага во нашето општество. Од Центарот за култура велат дека и понатаму ќе поддржуваат вакви активности кои одат во насока и промоција на здрави навики кај граѓаните. Овде во Центарот за култура „Антон Панов“ Струмица се организира оваа манифестација во соработка со Здравниот дом Струмица и Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ Струмица. Искрено, јас од наша страна како организатор можам да кажам дека сум презадоволна, затоа што е еден убав момент каде што се разбудува свеста кај граѓаните за да се поттикнат некои здравствени навики кои што треба да ги следиме. Исто така дека и има многу млади луѓе што се овде инволвирани во цела таа ситуација. На манифестацијата присуствуваше и градоначалникот Костадин Костадинов. На својот Facebook профил тој, меѓу другото, напиша дека здравствените работници се секогаш тука за да го штитат нашето здравје и дека треба да ги почитуваме како што треба и тие да ги почитуваат оние за кои постојат. Светскиот ден на здравјето е ден посветен на подигање на свеста на здравјето на луѓето широм светот, кој се одбележува на 7 април секоја година под покровителство на Светската здравствена организација.